Кандидатите од СДСМ за Штип вечерва имаа средба со жителите од населбата Автокоманда. Предизборна програма која што е реална програма, зборуваме, програма направена со идени проекти, програма пресметан буџет колку тоа би коштало, да ги најдеме парите и финансиите како да ги реализираме и сето тоа во наредните 4 години да им го доставиме на нашите сограѓани, на нашите штипјанки и штипјани.